Газибаба е една од редките територии во градот Скопје која во денешни услови има најголеми зелени површини. Токму затоа, покрај другите обврски, приоритет на локалната власт е и одржувањето на хигиената и хортикултурата на овие пространства. Урбаните заедници за прв пат добиваат нова и модерна опрема за одржување на зелените појаси. Општина Газибаба обезбеди косилки за 8 урбани заедници. За урбаните заедници Автокоманда, Железара, Триангла, Хиподром, Крстеме Сирков, Маджари 2, Јане Сандански. Овие местни заедници ќе добијат косилки кои што ќе бидат кај секретарите во местните заедници и секој од куќните совети ќе може да се пријави кај секретарот да ја задолжи косилката, да ја заврши работата, нали, со косење околу зградата и потоа пак да ја врати. Ова го правиме затоа што навистина општина Газибаба има голема површина зелена. Иако во моментов работиме со 60 сезонски работници, сепак во пролетниот дел од годината, кога интензивно расне тревата, потребна е поддршка и од граѓаните и тие активно да се вклучат во заедничко уредување на парковите. Имаме голем интерес кај нашите куќни совети, ова беше идеја и на нашите урбани заедници и куќните совети, од наша страна да им обезбедиме косилки, воедно и ќе имаме и гориво за секој од косилките обезбедено, а тие само ќе треба да се вклучат со работна сила да ни помогнат за да, како што кажав, направиме побрзо и поефикасно уредување на зелените површини. Упатувам апел секој кој што сака и е заинтересиран да ни помогне и да се вклучи во уредување на просторот пред собствената зграда, да се јави во нашите канцеларии на урбаните заедници и заеднички да се вклучиме во оваа пролетна акција. Ова е, значи, една заедничка активност што сакаме во наредниот период да ја направиме заедно со урбаните заедници и куќните совети. За прв пат ова го работиме. Апелот е најпрво да сите заедно совесно се однесуваме кон оваа опрема, за да ја можеме за подолг временски период да ја имаме, а воедно и ако има интерес и од другите местни и урбани заедници, општината ќе обезбеди дополнителен број на косилки кои што исто така ќе ги ставиме на располагање на нашите граѓани. Ова активност ќе прерасне во традиција, општината секогаш ќе излегува во пресред секому кому му е потребно. Обврската на граѓаните е да ја чуваат опремата, за да можат што подолго да ја ползуваат.